Културно-уметничкото друштво „Кирил Пејчиновиќ“ од Тетовско Теарце изминатава сабота со концерт во спортската сала на Основното училиште „Кирил Пејчиновиќ“ во Теарце го одбележа 10-годишниот јубилеј од возобновувањето на друштвото. Покрај играорците од Културно-уметничкото друштво „Кирил Пејчиновиќ“, кои пред присутните се претставија со неколку фолклорни кореографии, на концертот гостуваа и играорци од Хрватска и Србија. За нас е уште еден успешен концерт, концерт кој е посветен по повод јубилејот 10 години од пререгистрацијата на друштвото. Годинава имавме и две нови друштва, тоа се Српското културно-уметничко друштво „Бранко Радичевиќ“ од Даљ, општина Ердот, Хрватска, КУД Жарковац од Жарковац, Србија, и нашите традиционални пријатели, ансамблот „Сербес“ од Битола и КУД „Врелац“ од Вранска Бања. Јас мислам дека публиката вечерва во оваа сала уживаше во она што го прикажаа овие млади играорци. Се надевам дека наредниот концерт ќе биде побогат, посодржаен и со некои нови гости. Уште еднаш голема благодарност до Министерството за култура на Македонија, општина Теарце, Основното училиште „Кирил Пејчиновиќ“, кои ни даваа сестрена помош и поддршка, како и до сите спонзори и помагатели, без чија помош и поддршка не би го работеле ова што го работиме. Јас се надевам дека наредниот концерт ќе биде уште подобар и ќе се потрудиме да биде во некоја нова сала, ќе апелираме до општина Теарце да се направат напори да се изгради обетената нова спортска сала во дворот на основното училиште. На свечениот концерт му претходеше дефиле на сите учесници низ населеното место Теарце.